Економијата е мостот за потесни врски помеѓу Штип и Федерацијата на Босна и Херцеговина, констатираа денеска на прес штипскиот градоначалник Сашко Николов и амбасадорот на Босна и Херцеговина во Македонија, Драган Јакимовиќ. Штип е познат по текстилната индустрија. Наша заложба е штипските текстилни производи да се најдат на нашиот пазар. Разговаравме и за можен пласман на флаширано вино од Босна во Македонија и обратно, но и за бизнис врски во металскиот сектор, како и сѐ она што досега доволно не е застапено на обата пазари, а сме пропуштиле од ред причини да се најде. Се надевам во блиска иднина ова ќе се надополни. Впрочем, времето ќе покаже што сме направиле. Ова претставува само прв чекор во соработката, што верувам дека ќе продолжи во иднина и дека за Република Северна Македонија, за општина Штип, ќе има огромен бенефит како и за Федерацијата Босна и Херцеговина. На работната средба се изложи идејата за скорешна средба помеѓу Македонската и Стопанската комора на Босна и Херцеговина, но и можноста за збратимување на Штип со град од оваа некогашна Југословенска република. Што се однесува за актуелната пандемска ситуација, размената на искуствата ќе бидат од полза на обете страни во поефикасна борба против коронавирусот.